следејќи го извештајот, дека во него не најдов ниту една трага од извештај за работата во кој што вие како јавно претпријатие сте струшиле Белата фонтана. Што не беше ставено во годишен план за работа на јавното претпријатие Нискоградба? До сега, следејќи го говорот на колегата, инспириран од истиот, можеби таа подморница од Преспанско езеро се кренала во Белата фонтана и ја рушила. Да го задржиме нивото на дискусија кој што прилега на Совет. Затоа, вие не бевте присутни, претходниот ваш колега, директорот на јавното претпријатие Комуналец, кажа дека во неговата програма не стоело чување и одржување на Офицерски дом. Јас сакам вас да ве прашам лично, како најодговорен во јавното претпријатие Нискоградба. Врз основа на која одлука и врз основа на која програма што има донесено овој Совет, бевте ангажирани во рушењето на Белата фонтана?